Ladi i Jadi, čokoladoto i vanilata. Najdobro se je soglasovat po Verona Kremot. Verona Kremot je najslatki od moment vodenot. Odima? Samo da platam smetkite, može? Hej, Dragan, vidi, se čuli. Lele, Dragane, mnogo sam vozbudena. Pa mnogo bila lesna ova? E da, ne ti trebaat ni 5 minuti za da platiš. So Evana online. Dobivajte gi fakturite na e-mail i plaćajte gi online. Brzo, lesno, bezbedno. Evana, sekoga štuka za vas. Zdravo, zdravo, vije gledate Mali Vesti, a ja sam Mija. A ja sam Ivana, evo što mi podgotvivme. Дали знаете како настанува торнадото? Ако не знаете, ние ќе ви објасниме. Ќе ви кажем и неколку факти за талентираните деца. Често гледаме на телевизија дека некаде се појавило торнадо. Има и многу филмови со торнадо. Цела среќа кај нас нема вакви појави. Само во Америка. Но кога дува силен ветер, Леле си велам само да не е торнадо. Леле уште тоа ни фали. Но ајде да слушнеме како се создава торнадото. Торнадото е всушност посебен вид на циклон. Торнадото се јавува кога условите кои предизвикуваат обична непогода се многу силно изразени. Во таков случај, воздухот нагло се подигнува нагоре, формирајќи некако вид на воздушен столб, а ветерот дува во спротивен правец околу ваквиот движечки воздушен столб. Како последица настанува тесен и неверојатно силен вртлок. Кога тоа ќе се случи, центрифугалната сила го исфрла воздухот од центарот и на тој начин во него се создава простор со низок притисок. Ова јадро на низок притисок действува како многу моќна правосмукалка, шмукувајќи ги сите предмети околу себе. Тоа има снага да вовлечи и ѕидови од куќи, кои се рушат како да се направени од слама. Другата разорна моќ на торнадото произлегува од јаките ветрови кои се создаваат на краевите на вртлогот. Дури до 450 км на час. Торнадото најчесто настанува во централната долина Мисисипи во Соединетите Американски држави. Во повеќето делови од областа која зафаќа олујата, торнадото се појавува како црн облак и во форма на инка. Може да зафати област од неколку километри во должина и неколку стотини метри ширина. Но без оглед на големината на површината што е зафаќа, неговата разорнувачка сила никако не сме да се подцени. Торнадото уништува речиси се на што ќе најди по патот. Сега малку ќе позборуваме за талентираните деца. Што велат истражувањата за нив? Како се однесуваат талентираните деца? Според статистичките податоци се проценува дека 2% од светската популација е талентирана, без разлика на расата, културата или социоекономскиот статус. Според истражувањата, талентираноста за нешто е особина која што генетски се пренесува наспроти верувањата дека талентираноста е особина која треба да се поттикнува и не е вбројана во останатите наследни особини. Талентираноста не е гаранција дека детето ќе биде успешно на училиште, но гумина од светски познатите талентирани луѓе имале ниски оценки на училишните тестови и покрај тоа што поседувале надпросечни когнитивни способности. Неравномерниот развој, односно неравнотежата во развојот на различни способности и вештини кај талентираните деца е многу честа појава. Нивните интелектуални способности може да бидат со години понапред од нивната емоционална зрелост или социјална вештина. Талентираните деца имаат поголем степен на физичка и психичка чувствителност. Кај 60% од малите генијалци е забележана екстремна раздразливост на одредена текстура на предметите, гадливост кон одреден вид на храна, неприфаќање на одредени звуци, јаки емоционални реакции на одредени сцени и слично.
Со својот интелектуален и емоционален развој и разликите што се појавуваат во однос на другите деца во тој поглед, талентираните деца имаат потешкоти да си најдат пријатели меѓу своите врсници. Тие често се чувствуваат како да не се вклопуваат во друштвото што предизвикува чувство на изолираност. Животот со талентирани деца не е ниту малку лесен. Пред родителите секогаш се нови предизвици и потешкоти. Се вели дека со малиот гени и родителите растат заедно. Тоа беше се за денес. Чао! Одиме? Само да го платам сметките, може? Е, Драган, види, се чуди. Леле, Драгане, многу сум возбудена. Па многу била лесна ова? Е, да. Не ти требаат ни 5 минути за да платиш. Со Евана онлайн. Добивајте ги фактурите на имејл и платјајте ги онлайн. Брзо, лесно, безбедно. Евана, секогаш тука за вас. Чоколадото и ванилата. Најдобро се согласуваат во Верона Кремот. Верона Кремот е најсладкиот момент во денот.